Александра е авторка, новинарка и преведувачка. Во Струмица е позната по учеството како поетиса, но и како преведувачка на меѓународната поетска манифестација 100.000 поети за промена, и тоа во неколку изданија. По успешната промоција на Прости песни на Саемот на книга 2023 и распродаденото прво издание за само 13 дена, како и одличното претставување пред публиката во Прилеп и пред читателската публика во Охрид и во Велес, авторката, новинарка и преведувачка Спасевска ќе ја претстави Прости песни во градот Струмица. Најпрво ви благодарам за можноста да разговарам за мојата прва дебитантска книга поезија Прости песни. На кого помислуваш кога смртта мисли на тебе? Книгата ќе ја промовираме на 2 февруари во просториите на Europe House Струмица, во организација на Контекст. И исто така користам оваа прилика да им се заблагодарам и нив за ослободениот простор и за можноста подобро да се запознаам со струмичката публика, а и струмичани и струмичанки да се запознаат со моите песни. Книгата досега имаше неколку промоции кои одлично поминаа и јас се радувам на ваквиот одличен прием на книгата за сега меѓу читателската публика и се надевам дека ќе имаме пријатно читање и добро запознавање. Промоцијата ќе се одржи во петок на ден 2 февруари од 18:30 часот во просториите на Европската куќа во Струмица. По излегувањето од печат на второто издание и по неколку промоции во државата, среќни сме што оваа стихозбирка ќе биде претставена пред струмичката публика, вели поетот Митко Гогов од Контекст Струмица.